на решавање на проблемот? Па сеопфатно не би рекол дека го решава проблемот. Најпрвин, ајде ќе продолжам со спецификациите. Овој систем го препознава возилото. Преку возилото се допира до сопственикот. Значи, сопственикот не е познат. Него се препознава техниката и софтверот го препознава возилото. Преку возилото тогаш се пронаоѓа возачот, што сепак во една голема мерка би рекол дека отвара големи јазови меѓу и голема можност за злоупотреба на целиот систем. Еве, само еден пример ќе ви кажам. Постојат компании со многу возила, со, да речеме, со флота од 40, 50, постојат такси компании, постојат рентакар компании, постојат изнајмување на други видови, еве, веќе ги имаме и во Скопје. Ќе биде проблем за идентификација. И сега тие треба да се претворат во истражни органи, да видат во кој момент, кој човек управувал со тоа возило, а најчесто може да не биде тоа точно, и да ги сноси после последиците на некој што направил прекршок.